Токму така, добро вечер. Анита, уште еднаш од мобилното студио на телевизија Нова. Денеска тргнавме од Бутел, поминавме низ Автокоманда и завршивме тука во општина Шуторизари. Во овие три општини денеска коалицијата предводена од ВМРО ДПМН одржува митинзи, се обраќа пред жителите од овој крај предпоследен ден од изборната кампања. Утре оваа коалиција ја заокружува кампањата со голем митинг најавен за во Прилеп во четвртата изборна единица. Овие општини кои денеска ги посети коалицијата предводена од ВМРО ДПМН се во втората изборна единица. На митинзите во моментов тука во Шуторизари се обраќа лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Секако се обратија и кандидатите за пратеници во втората изборна единица и носителот на листа во оваа изборна единица Никола Тодоров. И во овој информативен преглед со мене во мобилното студио веќе најавив и во 20 часот и сега со мене е уметникот Ацо Станковски со кој ги анализираме овие изминати 19 дена изборна кампања, реториката на политичките лидери во Македонија и тоа што ќе донесе денот недела, денот кога Македонија ќе гласа. Господине Станковски, ја начнавме во 20 часот темата за 63 пратеници. Лидерот на ВМРО ДПМН од самиот старт на кампањата па еве до речиси до крајот повикува постојано на масовна поддршка од граѓаните за 63 пратеници, за да не се случи како што вели Груевски копна грешка. Го споминавте и вие тоа доколку нема 63 пратеници владеачката ВМРО ДПМН дека се можни некои сценарија. На што конкретно мислевте? Па ете, видовме ние некои најави и спекулации од типот на сите да се здружат против ВМРО ДПМН ако нема 63 пратеника. И од тој аспект е многу пожелно да се има 63 пратеника за да нема никакви дубиози понатака. Што значи дека со 63 пратеници ВМРО ДПМН ќе бидат ставени во позиција да едноставно ги реализираат своите амбиции, своите програми. Уште во почетокот нема да има таков стрес околу составување на влада, нема да има потреба да се преговара околу некои побарувања така на албанските партии. Знаеме дека така е системот направен да има една, можеби две албански партии како коалицијен партнер во владата. Така да во секој случај тоа со 63 би била една среќна ситуација во која стварите би биле дефинитивно решени и на хоризонтот би се појавило едно мирно море и конструктивна ситуација во која секако ќе дојде до израз креативноста на ВМРО ДПМН и мислам ќе биде општо задоволство на македонскиот народ затоа што ќе демонстрира дека всушност каузата и тезата веќе се верифицирани на избори, што е последна инстанца пред примена нели во реалност на терен. Така, и за време на паузата, додека бевме овде во мобилното студио и ги слушавме пораките кои ги испраќаа вечерва од коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО ДПМН, дискутиравме секако во политиката, беше во фокусот на разговорот кој се водеше позади камерите. Ги спомнавме и оние албански партии како стојат работите во албанскиот блок. Па би сакала еве тоа што го разговаравме да го споделиме и со јавноста, кои се вашите очекувања во однос на албанскиот блок и позициите на ДУИ, па и на партијата БЕСА и на партијата на Мендухтачи? Па вака, ја верувам во анкетите што ги дистрибуира и што ги прави Димитрија Чуповски и исто така Павел Шатев. Се прилично прецизни сондажи кои се верифицирани веќе 10 години на избори, како потврдени, како веродостојни, со плюс-минус некои 2% и така натака, што е статистичка грешка и што се прифаќа. Во албанскиот блок имаме едно мало езеро преполно со големи крокодили. Така да доаѓа до една тешка стресна ситуација во смисол на барање на албански гласови. Самата ситуација, зашто реков мало езеро, затоа што или мала бара, ако сакате, затоа што огромен дел од оние гласачи што се иселени, што емигрирале во последниве неколку години,
Значи од 200.000 се виде дека 190.000 се етнички албанци, што си ја побарала среќата надвор од Македонија во Централна Европа, да речеме. Така што на терен веќе нема доволно број гласачи. Знаеме дека се пунеа кутии, но сега ќе има толку силен мониторинг да тоа ќе биде исклучено и самите партии меѓу себе ќе се мониторираат за да не дојде до некое подвалување, нели, некој криминален обид да се избилда некоја опција од тие. Но тука е, нели, Заев, кој тој е СДСМ кој се уфрли во таа мала бара, како уште еден крокодил. И тука веќе почнува да им ги мрси плановите на албанските партии. Верувам дека ДУИ ќе собере најмногу гласови, а веројатно втора и трета ќе бидат ДПА и БЕСА. Се шпекулира дека БЕСА може до 3 пратеника или 4 да освои. Во тој смисол ќе има некоја релевантност за да биде ставена во влада, но тоа ќе зависи од многу фактори. Че нема да зависи само од домашната политичка распределба. Ние видовме дека во огромна мера македонската политика е дизајнирана од меѓународниот фактор, од неговата волја, така што тој што ќе зацари повторно на брдото на Кале, значи американскиот амбасадор, но овој пат во администрацијата на Трамп, која е безмилосна во однос и на Сорос и на онаа структура која беше со Хилари Клинтон, таму имаше исто и републиканци, тоа елитни републиканци, значи таму се случи едно сменување на елитите во американската политика, а како американската политика пред се дипломатија игра многу важна улога, поготово со вакви мали и немоćни под наводници банана држави, нели, во кои спаѓа и Македонија, но и целиот Западен Балкан. Верувам дека тука ќе има повторно некое прикројување. Верувам дека сите тие што биле блиски до администрацијата на Клинтонови, тоест на Обама, или спонзорирани од Сорос, ќе бидат уништувани. Тоест ќе бидат дезавуирани, ќе бидат девастирани, ќе бидат едноставно сведени на минимум како политичка моќ. Што значи дека тоа ќе биде вториот бран. Вториот бран ќе бидат овие избори, а вториот бран веќе ќе биде една коректура која ќе дојде од, нели, најмоćниот играч на планетата, тоа е Америка, но тука може да има и некои сугестии од страна и на Русија и на Кина, зашто пред се со Русија ќе влезат администрацијата на Трамп во пријателски односи и верувам дека ќе има што да каже и владата на, тоест моќта на Ердоган. Значи Ердоганова Турција ќе има што да каже околу тоа ново прекројување на македонската политика, со тоа што ВМРО ќе биде константа. Верувам дека ВМРО дури и со еден пратеник да победи, ќе биде тој што ќе владее... Еден пратеник плюс од СДСМ, дури во таа варијанта, што е неможна, што е идиотска, така што би била пораз за македонскиот народ, како за менталитет, како за самосвест, како за политичка свест. Ја верувам дека ќе биде помеѓу 63 и 75, че верувам дури дека може... Дека ќе има голема излезност на... Ќе има голема излезност, тие што не излегуваат ќе гласаат за ВМРО, ќе гласаат за спас на Македонија и ќе излезат само поради тоа, не поради друго. Во секој случај верувам дека ќе има над 63, верувам дека може дури до 75. Дури некои врапчиња ми шепнуваат дека може дури до 80. Дури ВМРО да заврши со двотретинско мнозинство во цела оваа игра. Но сега за сега перцепцијата е дека СДСМ се уште прави некој еден тип, нели, на илузија дека тука има доста луѓе, дека они, нели, за живот. Мислам, самата кампања, самата концепција за живот е тотално идиотска. Значи сите сме зомби, сите сме мртви, па он како некаков син Божји, така како месаја, уствари он лажен месија, че се работи за тешко лудило, за тешка психичка пореметеност во случајот, и како иде времето, он е се по-далеко од нормалноста, нели, од реалноста, но верувам дека македонскиот народ нема да падне на концептот на златното теле, нели, на тие илузорни понуди од 30.000 денари или 16.000 минимална плата, тоа е едноставно неоствариво. Федерализација не може да спроведе во никој случај, се додека ВМРО е доволно габаритна партија
треба двотретинско мнозинство, но самата интенција негова тоа да го прави е доволна за да излезе народот масивно, прво да го казни за подмолните и неморални политики што ги водеше овие години, а второ, за секој случај, да не допушти никакви можности за некакви сценарија во идни. Така да верувам дека народот ќе се мобилизира. Без оглед што новите моćници ќе бидат на страната сега на десницата во Македонија, но тоа не треба да му се препуштува на меѓународниот фактор, туку треба да се излезе и да се земе Македонија, народот да се ја земе Македонија во своји раце. А овие глупости што ги гледаме за живот и така натака, тоа веројатно, ако го исклучите тие заменки, например, ако направите една, да речеме, структурална анализа, ако сакате и семантичка анализа, и ако ги одземете, да речеме, тие заменки што он ги користи тие, и ако сте стави јас, тој све за себе зборува. Кога збори тие криминалци, ставете јас, тој е криминалецот. За живот, значи он едноставно се бори за собствениот живот, не се бори за живот на македонците, туку се бори за собствениот политички живот. А ние не знаеме како ќе заврши сето тоа, затоа што он се вмеша во една, би рекол, кауза која е прилично затворена, која е херметизирана, тоа е албанската кауза, која се уште диши со собствениот национализам, нели, има своја програма и тоа е унисоно. Ние не гледаме никакви промени во смер на некој либерализам или некаква граѓанска опција кај албанците. Тие само го ползуваат либерализмот, затоа што беа доволно сервилни и услужливи, а преку нив идеше и одредена геостратегија, нели, одредени планови на Америка во последниве децении, да речеме. Меѓутоа, 63 ќе бидат многу полезни и све што е над 63, 80 би биле прекрасни, така за да може и исто да се исправи нешто што е во уставот, за да може да се менуваат одредени одредби, значи на план на уставот со двотретинско мнозинство, со 87, да речеме, зашто не и 85. И јас, за разлика од господинот Никола Груевски, од председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, не би ги повикал македонскиот народ и граѓаните на Македонија да излезат масовно и да направат 63 скор, би ги повикал масовно да излезат и да направат 80 скор. Значи, ја ги повикувам од оваа позиција, иако сум никој ништо во политиката, освен обичен или импресионист, уметник, кој функционира врз база на едно хиперрацио и една интуиција, би ги повикал не на 63, на 80 би ги повикал, за конечно да се стави црта на сето ова. Ви благодарам за оваа анализа и за овој разговор. Недела и не е така далеку, уште 2 дена неделата, останува да видиме што ќе донесе овој изборен ден и овие предвремени парламентарни избори. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Анита, тука се одјавувам од тоа што можам да го забележам од мобилното студио на телевизија Нова. Митингот во општина Шута Оризари заврши. Колешката Пандорче Антевска е надвор, ги следеше говорите и ги има пораките вечерва кои беа испратени од тука од митингот. Поздрав од мене и од екипата која е вечерва во мобилното студио.